нам ни треба единство демонстративно за да покажеме дека ова парче земја е држава. За жал надвладуваат сили кои сакаат да покажат пред светот и дома дека од ова територија не е можно да функционира одржлива демократија. И затоа сите чекори кои се прават да се покаже пред светот дека овде нема мнозинство кое е спремно да ја штити територијата, интегритетот и суверенитетот. Ако вие тоа не го покажете, демонстративно не го представите, другите нема да ве ценат. Редот кај вас дома го создавате вие, неком шиите, ако им дозволите да ви влезат, ќе ви растурат кукјата. Тоа прашање ми беше дали е можно Вашингтон да го зголеми влијанието, па да дојде до некои нели пораснични. Прво треба ние да покажеме што сакаме, не да продолжиме со сервилноста во имплементација на протоколот, склучен меѓу Османи и Генчевска, министрите за надворешни работи, и ако покажеме дека сме против овие геноцидни договори меѓу Заев и Борисов од 1 август 2017 и Димитров и Кодзијас од 18 јуни 2018 година. Ние прво треба да кажеме дека тие договори се ништовни, затоа што се во спротивно со меѓународното право, со Виенската конвенција од 23 мај 1969 година, и да декларираме дека да, не сме против добрососедски односи, сме за добрососедство, сме за историско помирување на македонскиот народ со сите соседни народи, сме за договори за траен мир и добрососедство меѓу државата Македонија и соседните држави, меѓутоа врз основниот принцип на меѓународното право на суверена еднаквост. Взаемно разбирање и почитување, соработка со сите по сите прашања од заеднички интерес, не мешање во внатрешните работи на суверените држави и реципроцитет во меѓусебните односи. Значи можно е, извинете, можно е и многу веројатно е ако знаеме што сакаме и ако умееме како тоа што го сакаме да го спроведеме. Во предизборието, не знам колку јавноста го забележа писмото на Камала Харис кон македонската заедница во Америка, кон македонците во Америка. Таму немаше ни едно зборче северна. Значи, писмото беше со полно уважување и почит кон македонскиот народ како народ, во полна идентитетска, културна, било каква смисла. Значи, можело. Значи, можело. Па и нашите може и со политички Трамп. Партии во кампањата... Може и со Трамп. Во меѓународната именува политика. Македонија и македонски народ, меѓутоа си продолжи со правната формулација на овие два геноцидни договори. Значи, може, тоа се решава за 5 минути на маса. Значи, американската меѓународна дипломатија е тешкаш во меѓународните односи и тие не газат на труло. Значи, ако ние успееме да го наметнеме нашиот интерес сходно оваа вертикала која говориме дека суверенизмот, патриотизмот, национализмот, љубовта кон својот народ, патриотизмот и љубовта кон татковината и така натаму, е истата вертикала е да која се, што да се изврши Трамп, дополнително нели, внимание врз Трамп Make America Great Again, значи Трамп е националист и си го сака својот народ, е патриот, си ја сака татковината. По таа вертикала ние можеме да движиме и може да прогредира македонскиот национален интерес и дома. Ама тие за 15 минути може да седнат во Софија. Да не повикаат заедно и за 15 минути да се договори патот на Македонија во Европската унија. 15 минути се потребни за таа работа. Колкава е веројатноста тоа да се случи? Јас ви велам, ако има воља, зависи од така е, од политичката воља на владата на ВМРО, ДПМН, второ знаењето, умењето и вештините на нашата дипломатија и надворешна политика да ги најдеме вистинските канали да влеземе надвор. Има и лоби групи, ако немате канали, ќе ве внесат внатре во кругот и така натаму. Треба малку да се позанимава нашава дипломатија со клучните играчи на меѓународен план. Знаете, ако сакате да имате влијание, ако сакате да остварите позиција, само следете го примерот на Израел и ќе научите многу работи. Значи, ќе научите како се води меѓународна дипломатија, како се води надворешна политика. Спомнавте ве каналите. Да не заборавиме дека на 4 ноември 2004 година Соединените Американски држави не призна под името Македонија. И 194 држави. 194 држави ги имавме во рака, луѓе. Вие... Ги споменавте каналите, велите доколку сме паметни или доколку успееме да оствариме една
на едно ниво на соработка со новата американска администрација. Еве веќе Трамп почна да ја составува неговата администрација и бињата кои што се споменуваат за нов државен секретар се сенаторот од Флорида Марко Рубио, меѓутоа и Ричард Гринел, кој што пак е познат по неговите блиски релации со македонската влада. Очекувате ли, или односно што очекувате доколку тој биде избран за наследник на Блинкен? Што очекувате од него? Можно ли е да се заложи за нас, да ни помогне многу и околу нели подобрување на економијата, меѓутоа секако и на евроинтеграциите? Што очекувате и колка ви се шансите тој да биде наследникот? Основно е правилото, следете ги парите, ќе дојдете до вистината. Има механизми и начини како било која актуелна влада во Софија се прилагоди на реалноста во Македонија. Дека овде има македонски народ, дека овде државен службен јазик е македонскиот јазик, не е тоа диалект на бугарскиот јазик. Со овден притисок, јас мислам дека можно е Бугарија да ретерира во ригидните ставови по темата Македонија. Меѓутоа, треба и сами да покажеме волја и да соговорниците препознаваат што сакаме. Па не. Не. Ние се уште одиме сервилно кон имплементација на тоа што е напишано од Макрон или кој да е во предлог преговарачката рамка која треба да биде основа за одржување на првиот политички состанок, на првиот меѓувладин состанок ЕУ-Македонија, на кој треба да се прифати. Протоколот не може да биде дел од било каква преговарачка рамка. Значи, Вашингтон и Лондон се клучните метрополи. Значи, јас би ја насочил целата надворешна политика со се што имаме, нели, тешкаши во меѓународните односи, Вашингтон, Лондон. Таму се носат клучните одлуки. Запамтете го, не во Москва и во Пекинг. Одлуките се носат во Вашингтон и во Лондон. Па ни тоа во Брисел. Во Брисел не. Брисел се, внимавајте, сметете го Брисел дека е заморче во однос на влијанието на Вашингтон и Лондон. Погото сега после изборот на Трамп и во Брисел, се додека постои француско-германско ривалство, се додека имате мешетарање кој ќе биде главен во Европската унија, тоа нема некоја не знам каква перспектива. Европската унија е времена заедница луѓе. Нам ни е потребно од аспект на стандардите, од аспект на стандардот животен, квалитетот на животот, да усвоиме некои квалитетни, нели, перформанси како ние да го устроиме квалитетот на да дојдеме до квалитетен живот во Македонија. Од тој аспект ни е потребна нас Европа. Нели од аспект на нормално слободно движење на стоки, услуги, капитал, бизнис и така натаму. Точно е дека имаме трговска размена со Германија, со други земји на Европска унија. Значи, во ред ние сме насочени таму и во ред е да бидеме насочени таму. Но не по секоја цена, јас во икс наврат и го говорам, таму ние мора да влеземе достоинствени. И секој пат имајте на ум дека во даден момент Брисел донел политичка одлука за влез на Бугарија и Романија во Европска унија. Никој пат не биле тие спремни со исполнети критериуми. Никогаш. Ни Бугарија, ни Романија, па ни денес се сметаат буквално за најневралгичната критична точка во рамки на Европската унија. Бугарија и Романија. Значи, и се смета за бреме, се смета за нешто што едноставно каска за сите процеси. И Бугарија, па ние знаеме што од време на Титовска Југославија изреката беше должен еко Грчка или е вртика па како Бугарите. Значи, во Бугарија опасноста е огромна од аспект што втората партија е со сериозно проруско влијание таму. Значи, таа не падна, мислам дека ни на овие избори не падна, дури мислам дека отиде така понапред. Па и мислам дека председател е руски пилот. Председателот е исто така руски пилот. Значи, ако нели Вашингтон и Лондон во таа геостратегија, во тие геополитики, очекуваат Бугарија да биде нели лојален прозападен член, партнер или било како, сега е моментот таму да се реагира и целиот регион да се отвори европската перспектива. А ако оставиме да прогредира другото влијание, ми се чини дека меѓутоа веќе и тие ќе си западните демократи, ние не треба да градиме анимозитет кон Русија и Кина. Никако. На крајот на краиштата, како и за сите во светот, така и за Македонија мора да важи правилото. Македонија нема вечни пријатели, Македонија нема вечни непријатели, Македонија има вечни интереси. Така, меѓутоа не сметате ли доколку се прекинат евроинтеграциите дека сепак е натежна и на некоја страна?
ние треба да градиме, да ги продлабочуваме билатералните односи според заедничките интереси со сите земји членки на Европската унија. Нас не не суспендира од било какви билатерални односи со членките на Европската унија додека не постигнеме договор и не станеме членка на Европската унија. Ние меѓусебните билатерални односи треба да ги продлабочуваме и унапредуваме со сите. Македонија и географски, и историски има централна улога на овие простори. Исток, запад, трансферзала е меѓу исток, запад и север. Значи, ајде да повторам тезава. Ништо повеќе нема да ги исплаши Атина и Софија од нашето проградирање кон членство во Европската унија, како што може да ги исплаши воено-стратегиски политички договор со Америка. Тоа го премостува патот кон Европската унија ако имаме застој. Значи, запамтете што ви говорам. Преплашени ќе бидат од оваа опција и можност. Тогаш нив како заморче ќе им изгледа нашиот пат или членство во Европската унија. Значи, тука ќе се види нивниот екстремизам во крајни граници. Значи, зборуваме за Атина, зборуваме за Софија. И оттука македонската политика сега е моментот да нагази и да бара бескрупулозно, да бара, бараме државен воено-стратегиски политички договор со Америка. Малта не да функционираме како 51-ва држава на Америка. Практично членството на Романија и Бугарија во Европската унија беше изнудено заради стратешки интереси на НАТО во создавањето на фронт кон Руската Федерација. Меѓутоа, ние не треба да фаќаме страна за да водиме војна против некого, туку треба да предлагаме секогаш разговор, диалог и мир. Тоа е најважно во светот. Наспроти сите војни кои денес постојат, па земјата го исклучат со Украина. Ние имаме братски односи и со украинскиот и со рускиот народ. Нам не ни се тие непријателски држави и народи. Ние, наместо да поттикнуваме вооружување, продолжување на војната, која е бесмислена и нема крај, ние треба да предлагаме мировни опции. Така. Ајде малку да се навратиме и на домашните теми. Периодот беа актуелни, односно повторно се актуализираше и темата околу предвремени парламентарни избори. Како вие ги оценувате еве ваквите понуди кои ги испраќаат политичарите меѓу нив? Како гледате на ваквата идеја? Можно ли е според вас и во кој случај би имало предвремени парламентарни избори во Македонија, веројатно заедно со локалниве до година на есен? Ајде, повелете. Повеле. Видете, мислам дека е ова на ниво на политичка реторика, на одмерување на сили, влијание, можности, откривање на позиции на едни, на други, на трети. Мислам дека ВМРО-ДПМН има чиста позиција, по вертикала ги има сите власти во свој раце и нема потреба да... Да влегува во нова авантура. Мислам дека сега е моментот да покажат што знаат и што умеат. И колку знаат и колку умеат ке цени македонскиот народ. Значи, на локалните избори, тие и онака имаат мнозинство во делот на градоначалници и совети во општини. Сега имаат и добри 250 милиони евра, кои што во разни проекти ке влезат таму. Може и таргетирано беа пред локални избори да се пуштат проекти во, во локалната самоуправа. Добро е да видиме модернизирање на многу општини низ Македонија. Добро е да видиме дека домаќински се трошат тие средства, добро е да видиме проекти, нови асфалтирани патишта, водоводи, канализации и така натаму, да видиме градинки, школи. Да, школи, градинки и така. Добро е да видиме дека општините движат и сите ќе го поздравиме тој потек на ВМРО-ДПМН. Логиката зошто би оделе на предвремени парламентарни избори не можам да најдам искрено. Ако е тоа само желба на Дуи да покаже превлаз во однос на албанскиот политички блок или политички блок на албанската етничка заедница во Македонија, мислам дека тоа е неверојатно и далеко е од думот да му правите сега меракот на Дуи да одите на нови избори. Социјалдемократскиот сојуз уште во нокаут. Тешко се консолидираат и тешко ќе се консолидираат. Затоа што се чувствува влијанието на тоа е вертикала за Зае Филипче на предвремени избори. И мислам дека тоа бреме, тоа сидро што се го носи Социјалдемократскиот сојуз со таа јамка со Северна и со предавствата и со Грција и со Бугарија уште долги години, и јас пред години имав едно видео обраќање во кое што како да пророкував дека Социјалдемократскиот сојуз треба да го сведеме на 2% како мечер во Словачка.
И ми се чини дека со сите овие сидра што ги има за себе Социјалдемократски сојуз и ќе биде сведен на 2% како мечер во Словачка на времето. И мислам дека таму ќе има уште раслојување по нели идеолошка линија и така натаму. Кога средството ќе види дека нема сила Социјалдемократски сојуз да се приближи кон враќање на власт, таму ќе се раѓаат и нови иницијативи, ќе никнуваат можеби други партии. И мислам дека таму ќе имаме раслојување во страна на левицата, ќе имаме едно сериозно раслојување. Таа ќе биде во дефанзива. Е се прашањето е што ВМРО ДПМН не дава знаци дека ќе направи некој историски исчекор и во однос на економските реформи, и во однос на политичките реформи. Јас во минатата емисија ја фрлив ракавицата. А се сеќавате дека за една изборна единица беа и ВМРО ДПМН и Социјалдемократски сојуз и единствената аргументација тогаш и беше дека ДУИ не дозволува. Так. Еве сега го нема ДУИ. И БЕСА беше тогаш за една изборна единица, значи останатиот политички корпус на Албанската етничка заедница беа за една изборна единица, тие се сега во власта, ВМРО ДПМН е во власта. Социјалдемократскиот сојуз подржуваше една изборна единица. Тоа е клучната реформа на политичкиот систем. Тоа е првиот столб каде што треба да се поместат работите во политичкиот систем, да имаме една изборна единица без долен праг, два изборни циклуса, потоа ќе се качува прагот. И мислам дека веќе имаме закон кој што во собраниска процедура помина прво читање, треба само Павле Трајанов да издејствува, да излобира нели пратеничката група на ВМРО ДПМН да го стави на дневен ред да помине второ читање, да помине трето читање и да добиеме 30 годишната борба за една изборна единица. Тоа нема да му наштети на ВМРО ДПМН, на неговата позиција на било кој едни избори, нито на било кој друг, но ќе имаме јасни, чисти правила на игра на целата територија на Македонија и никој повеќе нема да покажува со прст дека биле нелегитимни избори, дека биле крадени избори, дека во шестката се добивало нели пратени со 4000 гласа, так, во ќе се вреднува секој во тројката глас со 8000 гласа и така на така е секој глас ќе се вреднува еднакво. Има модели кои што тоа го дозволуваат и ние треба да влеземе во клучните политички реформи, во клучните економски реформи да се ослободи владата на ВМРО ДПМН од мешање на државата во економијата. Доста со тој Кејнс, доста со тој модел на државна интервенција треба да го ослободи пазарот, значи моделот на слободен пазар е врв во потекнување на творечката енергија на секоја индивидуа. Сакаме ли ние творечкиот потенцијал на нацијата да го изнедриме на површина, мора да се ослободиме од влијание на државата во економијата, во бизнисот, да се тргне да ги тргнат пипците од капитални инвестиции. Јас сум го говорил друг пат во вашите емисии. Значи, мора да имаме радикална економска реформа, радикална политичка реформа. Економската реформа нормално ќе ги следи реформите во образованието и здравството. Сите компоненти на просперитетот се тука по индексот за човеков развој или индексот за просперитет на програмата за развој на Обединетите нации. Јас сум го говорил многу пати во тој дел. Здравството, образованието и материјалното богатство на една земја. Чи ние мора да имаме страшна аграрна реформа во дадениот момент. 24/7, 365 дена во годината. Секоја педа земјоделско земјиште мора да оди на јавен оглас се додека не почне да произведува храна. Нонстоп 24/7, кроз 365, отворен јавен оглас се додека не се исцрпат сите површини до 10 хектари, ватарите на селата за мештаните, над 10 хектари за микро, мали и средни бизниси. Македонија мора да произведува. Според студијата на Макнамара, во 60-тите години проценката е дека ние може да храниме 60 милиони народ. Сега со новите технологии Македонија може да храни 160 милиони народ. Луѓе, може да бидеме сериозен извозник на висока финализација на храна, пијалоци и така натаму. Значи, нас ни треба сериозна економска реформа, аграрна реформа, политичка реформа. Тоа треба ВМРО ДПМН да се извлече од овој корпус на, не знам, политички тешки теми и така натаму, да влезе во зона каде што луѓето ќе почнат да чувствуваат дека квалитетот на животот почнува да се појавува на сцената. Меѓутоа и да не ја претвориме државата во монопол на некои сили и интереси. Мора да биде отворена за цел свет Македонија. И еднакви стандарди, критериуми да важат за сите во светот. Инаку што се однесува до прашањето бизнесот не познава граници. Околу предвремените избори, дали на кому му се потребни такви избори, воопшто дали би се и се потребни на државава? Што би можеле да донесат нови искри, предвремени избори? За мене се обична реторика. Мандатот на пратениците 4 години, добиле мандат
парламентот, да, ако има мнозинство, може да се распушти пред крајот на мандатот. Меѓутоа, не гледам потреба тоа да се случи. Еве, само ќе кажам еден пример. Јас кога бев пратеник независен во првиот парламентарен состав, само што седнавме во пратеничките групи, клупи се да сам и ВМРО-ДПМНЕ почна да лицитират со датум за предвремени избори за распуштање на собранието. Предложија одлука за распуштање на собранието. Предложив одлуката да одлучиме дали ќе се гласа со тајно или со јавно гласање. Иако сите лицитираа да одиме со распуштање, собранието гласаше со мнозинство гласови одлуката за распуштање да оди на тајно гласање. Кога ги преброја гласовите на тајното гласање, сите беа против распуштање на парламент. Затоа сметам дека и ова искра за предвремени парламентарни избори е непотребна. Имаат мандат и тоа што го ветиле треба да го спроведат. Така, едно кратко прашање до вас. Рековте дека мали се шансите и вие гледате исто предизборна реторика во ваквите повици за предвремени избори. Меѓутоа, дали Интегра би прифатила да учествува во евентуални предвремени избори и со кого би влегле во предизборна коалиција, доколку дојде до такво нешто? Колку и да се мали веројатностите за тоа? Политичките партии постојат за да одат на избори, да се надпреваруваат, нели, во тој политички надпревар. Е, сега за коалиција е премногу рано да се говори. Значи, и тоа ќе го оставиме прашање за понатаму, но во принцип сите опции се отворени и ние сме рекли уште од почетокот дека кога е во прашање Македонија и македонскиот национален стратегиски интерес на ниво на татковината, секој пат татковината и државата се пред политичката партија. Значи, одлуките ќе ги носиме по таа вертикала. Сум го говорил тоа и на основањето на партијата, сме останале консистентни 5 години, еве и сега, кажувам и јавно, значи, објавувам дека ако дојде во прашање, значи, македонскиот национален стратегиски интерес, државотворността на македонскиот народ, во татковината Македонија по знак прашање, од притисоци од разни екстремизми, дали Софија, Атина или домашни албански екстремизми или било каде, значи, Интегра Македонска Конзервативна партија ќе биде ставена во служба на македонскиот национален стратегиски интерес. Значи, нормално, во коалиција со партии кои што исто така ќе држат по таа вертикала и ќе се борат и ќе имаат политичка волја да се избориме заедно за сочувување на државотворноста на македонскиот народ, на македонското во татковината Македонија, нормално без да загрозиме ниту една душа човечка која што е родена чекор и твори нова парче цвета македонска земја. Дали албанска етничка заедница, дали се останати малцински етнички групи, ние немаме проблем во тој дел. Национализмот во основа и според Ендру Хејвуд во политичките науки е љубов кон својот народ. Патриотизам е љубовта кон татковината. Ако немате љубов за своето, не можете да ги сакате ниту своите, ниту другите. Така, да. И уште едно прашање, еве ги споменавме локалните избори до година наесен, дали ќе настапите со свои кандидати во одредени општини, дали веќе да размислувате на таа тема? Ние веќе имаме серија од седници на председателство и веќе детектираме потенцијални кандидати за градоначалници, потенцијални кандидати за носители на листа по општините. Ке видиме каде. Се зголеми ли бројот на општини за разлика од претходните парламента локални избори, се извинувам, кога излеговте во само неколку општини со ваши кандидати? Ама не излеговме во само неколку, ние излеговме во 30 општини на минатите локални избори. Некаде со кандидати за градоначалници, некаде со носители на листа на совет, некаде заедно и со кандидати за градоначалници и со носители на листа. Се зголеми ли таа бројка на овие избори? Па јас се надевам дека ќе се зголеми, но не правиме фетиш да учествуваме секаде во сите општини. Таму каде што имаме стабилни и зрели кандидати, кои што може да имат одредено влијание, мислам дека ќе имаме наши кандидати. Нормално сега, ако настапуваме во коалиција, ќе видиме кои се посилни кандидати кои што можат да ги наметнеме во нели тие коалицијски преговори, да едноставно бидат кандидати за градоначалници, кандидати за носители на листа. Ние на минатите локални избори имаме многу интересни имиња за кандидати за градоначалници, имаме изворедна кампања во тој дел. Но јас и сега говорам и тогаш говорев и на овие парламентарни избори се виде дека изборниот модел не е порозен, дека и 2020 година со новиот софтвер кој што го внесува, нели, по тој доминион модел, дека се штелуваат резултатите. Така, со кого би влегле во предизборна коалиција? Нови избори, имаме материјален доказ дека тоа се прави. Ако вие на официјалниот сајт и екран на Државната изборна комисија видите во едно избирачко место дека имате 289 гласа, а 10 сати потоа
тие сме направиле скриншот, станале 21 глас, тоа значи дека јас каде што учествувам било потребен делит од 12 секаде. Значи буквално бројот на гласови делеле со 12, па ги измешаа гласовите 20-та цела Македонија. 2020-та падна системот. Да, беше на 11 дена чекаме изборни резултати. Значи немаме доверба во изборниот бодо, затоа велам компанија. Да, така е. И сега мислам дека тоа е клучната реформа изборниот модел. Так, што го споменавте. Значи изборниот модел треба да даде веродостојност на изборниот резултат и секој даден глас да си го добие своето место, да се затвора сите критични точки, сите отворени вентили, каде што може да се раѓа сомнеш во однос на веродостојност и утре легитимитетот, нели, и легалитетот на власта што доаѓа. Времето истече, јас ви благодарам и на двајцата за вашето вечерашно гостување и вам, почитувани гледачи, секако ви благодарам што и вечерва бевте заедно со нас. Останете со програмата на Канал 5. Пријатно.